Finska i oficijalno podnese барање за членство во НАТО, кажа председателот на државата Саули Нинисто. Тој смета дека тоа ќе зголеми безбедноста во неговата држава. Финската премиерка кажа дека се надева на позитивна одлука во парламентот, која во овој случај повеќе ќе биде формалност. Прашан за тоа што очекува да се случи во односите со Русија, откако вчера неговиот руски колега Путин во телефонски разговор му порача дека би било грешка ако Хелсинки се придружи на НАТО, финскиот председател одговори дека во иднина односите меѓу двете земји ќе се променат, но ќе биде неопходно тие да соработуваат. In the future I have described that the Finnish Russian relationship will change surely, and I'm sure Russians think in a similar way. But like I said, there are daily questions where you have to be capable of cooperating. When the interest is common, like in security of waters in Gulf of Finland. Освен Финска, барање за членство во НАТО се очекува да поднесе и Шведска, но оваа тема се дискутира на саметот на министрите што се одржува во Берлин. Заменик генералниот секретар на НАТО Мирчеа Джоана пред состанокот изјави дека е убеден од загрижеността на Турција во врска со пристапувањето на Финска и Шведска во алијансата може да се реши. We know and we fully respect the democratic processes taking place in these two vibrant democracies, and if they will decide to seek membership, I'm confident that allies will look constructively and positively for their membership into this alliance. Пред почетокот на состанокот и македонскиот министер за надворешни работи изјави дека Македонија силно ја поддржува политиката на отворени врати на НАТО и аспирацијата на Шведска и Финска за членство во алијансата. North Macedonia as the newest NATO member strongly supports the NATO's open door policy and thus Sweden's and Finland's aspiration to join NATO, and we consider it as an important step for the overall security of our Euro-Atlantic area. Also, Western Balkans will be inevitable part of the future European security architecture. На состанокот во Берлин се разговара и за руската агресија врз Украина, а неодминлива тема беше и синокешната победа на Украина на Евровизија. Джоана им ја честиташе победата и кажа дека вчера се видела огромната јавна поддршка ширум Европа и Австралија за храброста на Украина. Честитки за евровизиската победа до надпреварувачите испрати и украинскиот председател Зеленски и најави дека ќе дадат се од себе наредната година манифестацијата да се одржи во Мариупол. Инаку од италијанската полиција информираа дека спречиле хакерски напади на проруски групи за време на полуфиналето и финалето на Евровизија во Торино.